Министерството за транспорт и врски го измени Правилникот за урбанистичко планирање и поставување на фотоволтаици. Со оваа измена се доуредуваат постапките за поставување фотоволтаици за искористување на сончевата енергија како најевтин енергетски ресурс и како еколошки најисправен начин на производство на енергија. Министерството за транспорт и врски направи усогласување на членовите 117 и 122 во Правилникот за урбанистичко планирање, во кој се брише терминот стекнати права за градење. Со измените уредуваме дека при изработка на нов урбанистички план, планските одредби се усогласуваат со одредбите од правилникот и со планот од повисоко ниво. Со измените на правилникот се уредува начин доколку се утврди дека максималната висина и другите параметри што ја уредуваат големината и функционалниот капацитет на градбите утврдени во важечкиот урбанистички план ги надминуваат просторните можности за развој на конкретното или на друг начин се нарушува јавниот интерес, тогаш истите можат да се изменат со нов урбанистички план. Наведуваат од Министерството. Владата и Министерството за транспорт и врски, стои во соопштението, се силно посветени на поедноставување на сите постапки за да се намали влијанието на енергетската криза и да се заштити животниот стандард на граѓаните, а при тоа да не се влијае врз загадувањето на животната средина.